доколко социалните мрежи я креира шарената революция и влияе на изиниот, да речеме, на изината популярност меѓу граѓаните и начинот на кој ги повикува. Колку тоа беше мотивирачи? Мене лично, ако ме прашите, мислам дека социјалните мрежи, барем во Македонија изминативе години и пол, две години, беа клучен аспект за се што се случуваше понатаму на улиците и понатаму во целата политичка криза и начините за изноги, односно изногањето на начини за излез од кризата. Многу работи почна од едни обични твитови на Твитер до долгите статуси на Фейсбук, кои што понатаму беа превземани од медиуми и беа еден начин на менување на дискурсот, на омраза што го ширеа одредени провладени медиуми. Тука ги имаше твитовите за сплотување, статусите кои што беа за сплотување, дека заедно сме посилни, дека нема повеќе меѓуетнички тензии во Македонија, дека единствено само сплотени можеме да продолжиме понатаму и да се бориме против злото што е денешнава влада и тоа што се случува изминативе 10 години, односно мене лично, ако ме прашате, пропагањето на Македонија, додека ние се фалиме на вестите дека ова е розе во све и дека сме лидери во регионот и во светот и дури и пошироко никогаш. Како ти гледаш на шарената, одличен аспект на шарената револуција и колку е твојот придонес преку социјалните мрежи кон популаризирање на некој начин на протестите? Значи, за мене шарената револуција е дефинитивно најдоброто нешто што се има случено во Македонија од независноста па се до денеска. Јас лично ќе бидам скромен и не мислам дека мојот придонес е некој кузнае колку голем или дека јас лично сум направил нешто. Напротив, мислам дека сите заедно направивме многу повеќе и не е ова борба што јас лично сам ја водам, тука ја водиме сите заедно граѓани на Република Македонија за да си ја вратиме државата. Многу луѓе велат за нас дека сме, не знам, непатриоти, предавници или што и да е таа реторика на омраза. Напротив, јас воопшто нема се согласам со нив. Мислам дека ние сме патриотите и мислам дека за прв пат почнуваме да го рушиме митот дека единствено само членови на владачката партија или дека некои одредени други структури се тие вистинските патриоти. Напротив, патриотите се тие што сакаат слободна Македонија, што сакаат Македонија да биде просперитетна, европска држава, интегрирана држава, каде што нема да има меѓуетнички тензии, каде што нема да има некои големи пошироки проблеми, туку ќе биде држава каде што сите ќе седнеме заедно на маса и преку дебата и дискусија ќе си ги решиме разликите или проблемите кои што ги имаме. Колку ќе трае шарена револуција? Шарена револуција ќе трае се дека не достигнеме до слобода, до правна држава, до држава која е, пак ќе кажам, сплотена, еднаква, правдата ќе важи за сите, а нема да биде селективна. Мислам дека ова ќе успееме да го постигнеме. Јас лично сум голем оптимист, гледам многу големи промени во последниве две години. Тука беше студентскиот пленум, тука беше понатаму и средношколскиот пленум и сите други пленуми кои што се родија лани. Имавме многу моменти на еден вид на граѓанска катарза, особено лани 5 мај протестот кој што беше после објавување на така наречените бомби од опозицијата за Мартин Нишковски. Но овој пат веќе не сме поделени. Еви на дебатата денеска тука слушнавме дека се зборуваше одлично да се отвараат многу повеќе фронтови за да не знаат каде попрво да удри владеачката партија за да не сузбие. Јас лично нема да се согласам со ваквата риторика, ја мислам дека ни треба еден голем и широк фронт кој што ќе биде обединувачки, кој што ќе биде сплотувачки, кој што ќе биде за слобода и демократија и правда во Македонија.